Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица се здоби со статус Зелено знаме за еколошко училиште. Вака одлучи Министерството за образование и наука, врз основа на пристигнати апликации и увид во самите училишта. Апликацијата Зелено знаме беше одобрена благодарение на големиот број еколошки активности, кои учениците и вработените од ова училиште ги спроведоа годинава. Во конкуренција на повеќе училишта, Димитар Влахов беше наградено со највисок статус, а со тоа се вброи меѓу најдобрите училишта во Македонија, кои го добија статусот екоучилиште Зелено знаме. Од денеска пред нашите училиште ќе се вее ова зелено знаме како доказ за успешно спроведување на екопроектот. Тоа значи дека ние сме прогласени за екоучилиште со статус зелено знаме и сме единствено средно училиште во Струмичкиот регион и пошироко. На објавениот конкурс од страна на Министерството за образование и наука, нашето училиште ги исполни сите предвидени критериуми за наградување, што значи дека нашето училиште преку залагање на членовите на екоотборот, учениците, кои реализираа многобројни еколошки активности, како и од страна на наставниците, кои ги имплетираа во наставата сите 4 екостандарди, и тоа заштита на енергија, заштита на вода, одржување на училишната зграда и уреден еколошки двор. Успеавме да го добиеме ова најголемо признание. Статусот Зелено знаме се одобрува во рамки на програмата Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, што се имплементира преку Министерството за образование и наука, според подпишаниот меморандум за соработка со Швајцарската агенција за развој и соработка.